Ве молам, процедурално не можете да утврдувате дневен ред спротивно на деловник и на закон. Поради кршење на деловникот ќе се занимаваме после ова седница. Сега ве молам да гласаме и да ги броиме гласовите. Во тензична атмосфера се одвиваше денешната седница на Комисијата за социјална политика. Ситуацијата се вжешти кога СДСМ повторно бараше дневниот ред да се дополни со законот за бранители, но новата председателка на комисијата Имрлие Сали Фетаи остана на ставот против со образложение дека дневниот ред е веќе утврден. На иста линија со неа беше и пратеникот од ВМРО од ДПМН Бојан Стојановски. Делегирајте некој што треба да биде председател на оваа комисија, ќе го гласаме сите 120 пратеници и потоа целосно може да го имплементира деловникот. Никој нема ништо спорно против нечие право да предлага точки на дневен ред. Решението кое што е дадено на пратеничката е со утврден дневен ред. И вие не можете тоа да го менувате. Откако не беше прифатено барањето за дополнување на дневниот ред, СДСМ побараа пауза од 1 час по која што не се вратија назад на седницата на комисијата, а потоа најавија и кривична пријава против председателката на комисијата. Ќе поднесеме кривична пријава против председавачот со комисијата, господјата Имрлие Фетаи Салију, заради грубо кршење на деловникот и грубо кршење на правата на пратениците, а воедно ќе поднесеме и иницијатива до Уставниот суд со која што ќе бараме да се утврди прекршувањето на правата на пратениците кои што им беше оневозможено согласно деловникот да постават или да предложат измена и дополнување на дневниот ред. Инаку ставот и на Вреди и на Европскиот фронт е дека законот за бранителите ќе биде ставен на дневен ред само ако со истиот бидат опфатени и припадниците на ОНА. Некој кој имал можност 10 години со ред да го реши прашањето за лицата кои се трудат со законот за бранители да го стават денес на дневен ред, да го решат, тоа можност ја имале на сите форуми, не го направиле тоа, јас уште еднаш ви потенцирам. Тука овај закон не поминува додека не се офатени и поранешните припадници на ООН. По паузата, комисијата продолжи со работа без опозицијата. Ги освоја измените на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, со кои за именување директор или заменик директор веќе нема да важи обврската за поседување меѓународно признат сертификат за познавање на англиски јазик, а наместо тоа се воведува можност за прифаќање на било каква потврда издадена од домашни или странски училишта.